Не дека нешто значи, ама добар показател за тоа како се раслојува автомобилскиот пазар е што Rolls-Royce запре со примање на нарачки за Dawn и Wraith. Овие два модела никогаш не биле стожер на понудата на марката, но сега, цела година пред планираниот крај на нивното производство, тие веќе се распродадени. Само по себе тоа кажува многу за пазарните трендови, за кои, искрено кажано, ниту Rolls-Royce не би бил свесен до крај. Сепак, ресетирањето на понудата кон електричните возила ќе ги остави овие модели без наследник. Наместо тоа, компанијата ќе ги фокусира своите ресурси кон развојот на Спектре, кој треба да се појави при крајот на идната година. Според информациите од Rolls-Royce, последните примероци на Dawn и Wraith треба да се симнат од производствените ленти на фабриката во Гудвуд на почетокот на 2023 година.